Нема нови седници на собрание, се додека не оздрават пратениците кои имаат ковид и владеачкото мнозинство да комплетира кворум од 61 пратеник. Ваква одлука донесе собранискиот спикер Тала Џафери, кој ја откаже утрешната седница и ја одби понудата од ВМРО-ДПМНЕ да се расправа само за економските закони, а не за сите 30 точки планирани од дневниот ред. Тој ја прекинал и понеделничката координација меѓу партиите, со образложение дека нема да го крши деловникот и ја овинува ВМРО-ДПМНЕ за злоупотреба на состојбата со ковид позитивните пратеници, па затоа предлагале за него неприфатливи ултиматуми за работа. 119 пратеници да дојдат, да се подпишат и ја зад утре треба да им пишувам решение за исплата на патни трошкови затоа што дошле, а не можела да се одржи седницата. Таа е моја обврска, јас да ја менажирам и да планирам работи кои што ќе се резултираат со здравствената состојба на пратениците. Од ВМРО-ДПМНЕ вела дека нивната идеја е да се гласаат на посебна седница приоритетни закони, важни за граѓаните во време на здравствено-економска криза. Со неприфаќање на ваквиот предлог, власта покажа дека тие го кочат собранието, рече координаторот на пратениците од ВМРО-ДПМНЕ Мицевски. Денес стана јасно кој блокира во собранието. Денес стана јасно на кој не има грижа за здравјето на граѓаните и кој се занимаваат со политиканство и злоупотреба на здравствената криза. Од друга страна, Алијанса и Алтернатива рушат рекорди со поднесување на амандмани на секој закон, во знак на револт од блокираниот закон за државјанство. Доставиле нови над 400 амандмани на одлуката за продолжување на кризната состојба. Власта нека прекине со делење емоции за дневна политичка потреба околу тоа колку биле битни овие закони за граѓаните. Нека прекине и власта и мнозинството да ги двои граѓаните, луѓето кои живеат во ово поднебио, со тие кои имале предност за било каква помош, да. Меѓусебните блокирања со илјадници амандмани на законите алудираат на договор меѓу опозицијските партии. Велат од СДСМ и додаваат дека најголемата деструктивност со услови за одржување на седниците доаѓа токму од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ. Денес со сигурност немаше да бидеме во таква ситуација ако ВМРО-ДПМНЕ не се противеше и не ги блокираше измените на деловникот за работа на собранието. На откажаната седница, меѓу другите точки, беа предвидени и предлозите од ВМРО-ДПМНЕ за поништување на пописот, осврт на здравствената состојба во земјава и интерпелациите на министрите Бојан Маричич и Љупчо Николовски.